Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Мицкоски работи на неуспех на државата и на штета на македонските интереси. Ние не се помируваме со блокади, не се откажуваме ни кога ситуацијата е тешка и неизвесна. Ние работиме за граѓаните, за иднината, а тие навиваат за неуспех на државата. Од ова нереформирано ВМРО-ДПМНЕ и нема што друго и да се очекува, освен поткопување на сите напори за успех на процесот, односно одглавување на блокадите на патот кон Европската Унија. Иако е јасен и гласен нашиот став дека идентитетот и јазикот не се и никогаш нема да бидат ставени на преговарачка маса, сепак Мицкоски со лаги и измислици се обидува да ги руши македонските позиции, и тоа во крајно чувствителен момент. Затоа Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ се најголемите штетници кога се работи за националните и стратешките интереси на државата. Не може да се очекува државнички сенс од политичари кои не гледаат подалеку од својот нос и од својот личен интерес. Тие попрво би ловеле во матно, отколку да и помогнат на државата да напредува и да се интегрира. Секој одговорен политичар знае дека во чувствителни моменти се помага на државата, а не се одмага. Не се шират невистини и не се пишуваат лаги на Фејсбук. Прашањата за иднината на земјата, како што е членството во Европската Унија, се поголеми и поважни од партиските интереси на било која партија. Срамно е што ниту Мицкоски, ниту ВМРО-ДПМНЕ не дава поддршка и не праќа ниту една порака за успех на процесот. Не е проблем што не напаѓаат нас. Проблем е што свесно и наштетуваат на државата. Во моменти кога правиме силни напори да добиеме поддршка за почеток на преговорите, најмалку што и е потребно на државата се внатрешни минирања на овие напори и расфрлање со хушкачка реторика. Граѓаните, за разлика од Мицкоски, го разбираат тоа и нема да подлегнат под саботажата на Мицкоски. Ви благодарам.